Студентите на Универзитетот Гоце Делчев на филолошкиот факултет денеска има ретка можност директно да разговараат и да слушаат поезија од поетот Стојан Тарапов, за име кое што веројатно го учеле во основно училиште и многумина по старите го знаат, меѓутоа директна средба е нешто поинаку. Каква е оваа директна средба за поетот Тарапов за и кое искуството ваше од средбата со нашите студенти? Прекрасно. За мене како Стојан Тарапов за поет, за деца и за возрастни, ова средба е прекрасна. И такви средби треба да се одржуваат во ова време, не време, кога псите бегаме од книгата, да ја вратиме книгата, да биде наша другарка сопатничка, како што била и порано. Вие сте твореле во време кога ја немало ова современа технологија, да. Мобилни телефони и таму кај што младите најмногу се задржуваат. Колку е тешко денеска да им се доближите со пишаниот збор? Па еве, со вакви средби, со контакти, со децата, со рецитирање, со разговори за книгата и за так. Видете, овие современи играчки ги одвојат децата. Се што е ново е интересно, нели? И они сега уште не се живеани. Кога ќе се живеат, ќе се вратат на книгата. Оти книгата е неуништива, семокина, бесмртна. Говоревте пред студентите и за силата на зборот. Која е силата на зборот, бидејќи инако е кога ќе ве чуат вие, како ја кажувате својата поезија или кога ќе ја прочитат? Па јас реков во мојата книга «Мудрословија», првата мудрост е «Секој убав збор има куќа и двор». Убавите зборови се како куршуми полни со цветен барут, за разлика од лошите, што се полни со лош барут. Така, се најавувате, не сте само веќе поет за деца, најавувате поезија и за возрастни? Да, јас пишувам поезија и проза за деца, а поезија и за возраст. Не, денојве ќе ми излезе третата книга поред, «Скаменец сон». И се враќам пак, јас пишувам всушност, ама поредко објавувам, затоа што многу ми е поважно за децата да објавувам. Тие се благодарни читатели. Знаеш дека некој те чита, дека некој те почитува, дека некој те сака. Најблагодарни, како да. Да. И најголеми критичари. Поравте при студентите на филолошкиот факултет за реториката и културата на говор. Опфативте на некој начин не само нешто што е во јавност потреба од културата на говорот, опфативте дека е битно и во најсекојдневните работи и во интимните работи. Колку е значена културата на говорот во денешно време, кога малку сме подизгубени во технологијата, кога комуницираме повеќе на поинакви начини од колку сме? Колку е битна културата на говорот во денешно време, кога најчесто комуницираме на поинакви начини, со технологија без говор? За жал, ова ера на визуелна култура, каде што многу повеќе читаме, следиме упатства и малите деца, за жал, подоцна проговоруваат, а многу е важно да имаме таа култура на говор, бидејќи таа е наша представителност. Јазикот е нашето злато. Ние се представуваме преку него. Говорот се обраќа кон јазикот, а нашиот јазик е еден од најстарите на светот и нашата грандиозна култура се храни од него. Таа е наша представителност. Многу е важно да имаме изградена култура на говор, не само како академски граѓани, туку и воопшто на секаде, во јавниот живот, во деловниот живот, во социјалниот живот, но и приватниот живот. Ако два збора не знаете да ги кажете во вистински момент, не може да отворите вистинската врата. Така и со сите сфери на живење, дури и да сте лидери или да сте некој во јавниот живот, некоја фигура или некоја институција, значи многу е важно да верувате во таа вистинска цел, да имате јасна визија и добра намера, но и да знаете тоа да го кажете. Значи да си го сакаме својот јазик, да го негуваме и да го градиме преку говорот. Оти јазикот е жив само преку говорот. А тоа се негува и во академските кругови и пошироко, а секој ден се негува. Јазикот е жива материја, а говорот е реализација на тој јазик, негова пракса. Имате брилјантни оратори, но треба да се негуваат, треба луѓето да ги учиме, треба да има поголеми кампањи за реторика, и јас сакам да поведам таква идеја. И еве, почнавме од штип град на културата и град на младите и на интелектуалците и на студентите. Се гордеам што денеска на вистина имавме прекрасна синергија со студентите заедно и со поетот Стојан Тарапов. Јас би рекол, вие не само говоревте за реториката, демонстриравте реторика на некој начин и колку е
тешко да се допре не само до студентите, воопшто до луѓето во денешно време, бидејќи вие својски се трудите да успеавате ги пробудите малку студентите денес. Благодарам. Многу е важно да ги разбудите. Потоа ги имате за свои. Важно е да имате јасна цел, добра мисија, добра визија за и некоја мисија да водите. Значи целта, ако искрено ја посекувате, тие ќе ви поверуваат. Многу е искрена реториката, е чиста. Колку и да во историјата некогаш била злоупотребена, но на вистинска целија која насочите, тогаш и тие ќе ви поверуваат и едноставно сите ќе одите кон доброто, на добриот пат. Многу е важно да ја негуваме, затоа што таа е наша представителност. Културата на говорот е дел од една голема синергија и невербалната комуникација, и кодовите на облекување и на однесување, и едноставно животот е пон со кодови, ние треба да ги препознаеме нив. А најголемо богатство е јазикот, а говорот пак е вистинско злато ако тече од вашите усти, многу врати може да се отворат во животот. Значи, важни работи и за нашата драга Македонија, но и лични работи. Може да постигнете и со дете комуникација, и со близките, и со студентите, и со јавноста, и со се. Значи, тогаш ви се отворени вистинските врати, кога покажувате почит кон јазикот, кога го негувате и кога вие правите продукција на говор. Уметник сте, тогаш правите разлика меѓу реториката како наука, но и вештина, но суштина беседништвото, ораторството, говорништвото како уметност. Денес имавме уметник Стојан Тарапуза на говорот, а се надевам и јас со собствен пример, преку изграден говор, се трудев да се доближам до студентите, да ги поттикнам дека само преку личен пример можеме да го постигнеме тоа и така да комуницираме заедно, да ги поттикнуваме еден прекрасен јазик, да изградат и оти чиста, здрава реченица и изграден говор, рафиниран говор, значи и здрава мисла, значи дека внатре ние имаме сосема јасни мисли, тоа значи дека сте изградени, мудри, интелектуално јаки и супериорни, дека можете да комуницирате и тука и во светот. Има ли дополнително значење тоа што говорите и пред идни наставници? Исклучително. Ви благодарам за тоа прашање, бидејќи сметам дека тие утре ќе помогнат на еднината, знакот на еднината и овој факултет, сите слогани се во знакот на еднината. И ние мора тоа да го негуваме. Значи, тие студенти утре ќе бидат одговорни како идни наставници да го пренесат тоа знаење. Но и како родители, ние сме должни нашите деца да ги воспитуваме. А и со граѓаните, јас на сите им упатувам и ги потенцирам и да читаат книги, но и убаво да говорат, да го негуваат. Тоа е нашата највисока представителност, културата. Е нашиот врв, јазикот, културата ни е грандиозна. Тоа е нашиот врв, во тоа сме ние најдлабоки, во тоа можеме пред светот да се покажеме и во тоа брилираме, во тоа сме историски докажани. Културата ни е на највисоко врвно ниво. Стоп! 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 За секој топ, за секој тенк, па и за бенк, кој само војува, земја освојува и пали, руши, слободата ја души. За сите нив и за ветродив, стоп! Животот е убава работа. Се љубил петок во сабот. Сабота си е сабота. Највредна мома за работа го занемарила и петок се разочарал. Но, тоа е изводок од една моја песна. Што е животот? Животот е река. Вие сте капки. Во времето секој не остава стапки. Остава само тој што има дела, создадени со љубов и со мисла смела. Што уште е живот? Животот е пат со брани, тешка борба, патни, стани. Што уште е животот? Животот е училиште. Како се знае, во него учењето со векови трае. Епа, живејте во животот, драги студенти. Животот вреди и убав е ако знаеме како да го живееме. За љубовта се војува, но не се освојува. Се црта, запишува, но не се препишува. Не се ни пресликува, ни вика, ни довикува.
Има сила нескротлива, нежност блага, скокотлива векум, расте векова, како сонце лекова, како пожар са жарова, се што има подарува. Не е птица кукавица, туку плима палавица, ново време донесува, како изгрев понесува. За неја се гладува, за неја се паѓа, со неја пак животот поубав се ради.